Почитувани сограѓани, на 11 декември на Македонија и престојат досега најважните избори. На изборите имаме шанса да избереме дали Македонија ќе започне да се движи по патот кој го заслужува или ќе дозволиме државата да продолжи да биде заложник на криминалната фамилија. Република Македонија повеќе од 10 години е жртва на бандата од ДПМНЕ. Повеќе од 10 години сме сведоци на уништување на државата во секој нејзин сегмент. Уништувањето на Македонија неминовно го зафати и нашето Неготино. Мене ми претставува голема чест што сум дел од тимот кој нуди промени во Македонија. Особено сум горд што сум дел од тимот на изборната единица број 4, која ја предводи претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, господин Зоран Заев, идниот премиер на Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има план за живот во Македонија. Во деновите што ни престојат, јас, заедно со нашите тимови од Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе ги посетиме сите населени места, ќе застанеме на секоја улица, ќе влеземе во секој дом. Нашите предлози, мерки и идеи кои нудат живот овде во Македонија, ќе ги презентираме на секој сограѓанин. Почитувани, промените доаѓаат. Ајде сите да се избориме за нив. На 11 декември на гласачкото ливче да го заокружиме бројот 4. 11 декември е референдум за Македонија. На 11 декември ќе се избориме за живот во Македонија. Да живее Република Македонија, да живее Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да живее Неготино.